Вести на Канал 8. Добро вечер. Американскиот амбасадор Пол Волерс дојде во прва официјална посета на Општина Чешиново Облешево. На поделни средби со граначалникот Личков и со членовите на Советот, разговараше за актуелните проекти и проблемите со кои се среќава Општината во секојдневното работење. Работна средба со Општинското раководство на Чешиново Облешево имаше американскиот амбасадор Пол Волерс. Рече дека дошол во прва официјална посета за директно да слушне како функционира една мала рурална општина и кои се потешкотиите со кои се соочува. Во локалната самоуправа тој се сретна со градоначалникот Костадин Личков и со членовите на Советот. Негова оценка е дека градоначалниците и општинските совети се најважниот дел од секоја демократија во локалните средени каде што работат, затоа што тие се најблиску до луѓето и најдобро знаат што им е потребно. Разговаравме за некои од потребите што произлегле од како новиот градоначалник е на функција и за неговата желба да ја подобри инфраструктурата во општината. За она што на луѓето им е потребно и сметам дека неговата способност да работи на тие прашања ќе биде добар тест за демократијата. Со оглед што тој е најблиско до граѓаните, знае што тие бараат, па дознав дека сака да ја подобри вработеноста, состојбите во земјоделството, инфраструктурата, заради што ќе продолжиме да соработуваме за да видиме дали можеме да помогнеме. Задоволни сме што имаме и наш представник од мировниот корпус, кој работи во училиштето и помага во изучувањето на англискиот јазик. Градоначалникот на Чешиново Облешево рече дека е задоволен што со американскиот амбасадор можел да поразговара за тековните проекти што се реализираат во општината, но и за други актуелни прашања од секојдневното работење. Го запознав со сите и тековни работи кои ги имаме во моментот и проблемите кои се на ниво на Општина Чешиново Облешево. Со разговорите дека и понатаму ќе имаме поддршка од американската амбасада, се надам дека ќе имаме. Проблемите се јасни дека во Општина фали инфраструктурата, со тоа што мојата борба ќе биде во наредните 4 години да го подобрам условот на живење со инфраструктурата во Општината Општина Чешиново Облешево. Личков рече дека не се разговарало за конкретни теми околу евентуална помош за привлекување странски инвестиции во општината, но не ја исклучи можноста на некоја наредна средба со американскиот амбасадор да стане збор и за такви прашања. Во рамки на својот престој во регионот, амбасадорот Волерс го посети и основното училиште во Чешиново, каде работи еден активист на американскиот мировен корпус. Посетата на амбасадорот Пол Волерс во регионот, новинарите ја искористија да го слушнат официјалниот американски став во врска со предлозите од грчка страна за името на нашата земја. Исто така, тој искажа мислење и за разговорите помеѓу преговарачот за спорот со името Метју Нимиц и германската канцеларка Ангела Меркел. Американскиот амбасадор во Македонија Пол Волерс излезе со одговор на новинарско прашање за ставот на американската амбасада околу разговорите за спорот со името. Споменат беше последниот грчки предлог земјата да се нарекува славјанско-албанска Македонија. Зашто амбасадорот рече? Well, on the first one, I think the Greek government has said, and the Greek ambassador just the other day, I think yesterday, said that that's not an official position of the Greek government, and I'd say I'll just leave it at that. I think it's up to them to comment, but they said this is not an official position. Американскиот амбасадор во Македонија позитивно ја оцени неодамнешната средба на посредникот во спорот со името Нимиц со германската канцеларка Меркел. Волерс повтори дека Соединетите американски држави го поддржуваат процесот под водство на Обединетите нации. As you know, we strongly support the Nimitz process and the UN process. I think it's very helpful for him to meet with all, not only the people involved, but all the people in Europe who are involved. Germany is a very important country also. So I think his discussions with Mrs. Merkel can only be helpful. And I don't know exactly what was said in the meetings, but I'm sure that he explained to her what the position of the various two parties are and how the discussions are going. I think it's always good to have more people involved and informed. Потроењето со храна на децата од Скопската градинка, воредни контроли и во Кочанската градинка во сите 4 клона. Резултатите од анализите ќе бидат готови за 2 дена. Започнаа воредните контроли во детската градинка Павлина Велјанова во Кочани. Детална анализа на лицата и просториите каде се подготвува храната за децата, направена е во сите 4 клона, информираше директорот на установата Иван Панов. Воредните контроли ги врши Кочанскиот центар за јавно здравје, на барање на градоначалникот Димитровски и директорот на градинката.
Медицинската екипа составена од доктор Олга Пендевска, специјалист по хигиена и здравствена заштита, и доктор Натка Карамфилова, специјалист епидемиолог, со техничари од центерот, земаа мостри од храната наменета за децата, од работните површини, како и брисеви од раце и нос на персоналот кој работи на подготовка на храната. Резултатите од спроведените анализи ќе бидат готови за два дена и доставени до директорот на градинката, информираше доктор Благица Ѓурковик, директор на Центарот за јавно здравје. Контролите засега ги спроведуваат екипи од Центарот за јавно здравје, а понатаму ќе следува воредна инспекција која ќе вршат Државниот санитарен здравствен инспекторат и Агенцијата за храна и ветеринарство. Воредните контроли се под наредба на Министерството за здравство, потруењето со храна на 16 деца од Скопската градинка Детска радост, од кои кај 6 беше утврдено присуство на бактеријата салмонела, а во храната присуство на патогени бактерии. Вакви анализи ќе се прават и во сите основни училишта, каде што се служи храна со посебен акцент на испитување на компаниите што ја обезбедуваат храната или кујните каде што се подготвува храната, дали имаат обезбеден HACCP систем. Контролите ќе бидат завршени до крајот на годината и во првата половина на јануари идната година ќе биде готов деталниот извештај за состојбата од овој аспект во сите детски градинки и училишта во државата. Семејствата со лош социјален статус се уште не го добиле надоместокот од државата за потрошена електрична енергија. Очекуваат пред почетокот на грејната сезона да ги добијат ветените пари за да можат да ги платат сметките. Повеќе од една година, семејствата кои земаат социјална помош не го добиле надоместокот од 700 денари за потрошена електрична енергија. Иако со проектот за енергетска сиромаштија, државата вети дека ќе им плаќа дел од сметките за струја, доколку тие изнесуваат над 1000 денари, за сега исплатата доцни. Повеќе мина од нив се интересирале во Центарот за социјални работи кога ќе ги добијат парите, но не можеле да добијат конкретен одговор. Велат дека парите им се потребни за да ги платат за останатите долгови, но не сакаат јавно да зборуваат пред камера, плашејки се да не го изгубат правото на надомест. Дел од нив се пожалија дека не ги добиле ветените пари уште од август 2012 година, иако се е во евиденција на Кочанскиот центар за социјални работи. Директорката на центарот, Весна Даневска, потврди дека се доцни со исплатата, а последниот одговор што го добиле од Скопје е дека во подготовка е пресметката за надоместокот за ноември и декември минатата, како и за јануари оваа година. Со оглед дека тие не се надлежни за постапката, односно исплатата се врши од други државни фондови, Даневска не можеше да каже кога точно семејствата со лош социјален статус ќе ги добијат парите. Нема точни податоци за сумата што државата им ја должи, но грубите пресметки покажуваат дека месечно само за кочанските семејства обврската изнесува околу 300.000 денари. Проектот енергетска сиромаштија беше најавен на крајот од 2010 година. Тогаш беше речено дека со него ќе бидат опфатени околу 58.000 социјални семејства на ниво на цела држава, при што месечно ќе им се исплаќаат по 10 евра во денарска противредност, за да им се олесни тешката материјална состојба во која се наоѓаат. Четврта работилница од проектот Градови без корупција, градови со иднина во Виница. Презентирани резултатите од скенирањето на состојбата во избраните области. Во Виница се спроведе четвртата работилница од проектот Градови без корупција, градови со иднина. Во незините рамки беа презентирани резултатите од темелната дијагноза. Идентификувани причини за ранливост на корупција во избраните области, а преку работа со групи со експерти во трите од нив кои беа детектирани како ранливи на корупција, а тоа беа издавањето дозволи, управувањето со човечки ресурси и финансии и буџет, ќе се бараат и соодветни решенија кои ќе влезат во општинската стратегија за справување со корупција. Самата цел на проектот не беше воопшто да се детектира дали постои или не корупција, туку разгледување на самата ранливост на системот и детектирање на оние области кои што се најмногу изложени, односно потенцијално најранливи на корупција. Со овие излезни решенија кои што ги изработуваме денес и во текот на целокупниот проект, идејата е всушност да се намали можноста за било какви ризици во иднина,
Та во тие области и во тие активности чекори во функционирањето на општинската администрација, процедурите, значи така натаму, да се намали било каква можност за појава на коруптивно дејство. Симовска смета дека секој поголем или помал систем, каков што и општинскиот, е подложен на коруптивни дејства, а целта на проектот е да се дејствува превентивно. Предходната работилница пак, одржана на крајот од минатиот месец, имаше за цел јакнење на капацитетите и запознавање со односите во секојдневното работење заради намалување на ранливоста од корупција. Со овој проект, во кој се вклучени само две општини во Македонија, е предвидена изработка на стратешки документ за справување со ова општествено зло. Истиот се реализира во рамките на програмата за урбано партнерство на Светска банка Австрија за земјите од Југоисточна Европа. Подигање на свеста кај граѓаните за потребата од превенција и контрола на собственото здравје, како и целосна проверка на здравјето на луѓето од руралните средини, е целта на бесплатните превентивни прегледи како дел од програмата Здравје за сите, што ги спроведува Кочанскиот здравствен дом. Медицинска екипа го проверуваше здравјето на жителите од Градовци. Зголемениот крвен притисок, маснота во крвта, дебелина, диабет, неправилна исхрана, недоволна физичка активност, злоупотреба на алкохол и тутун се најчести ризик фактори за настанување на кардиоваскуларни заболувања. Превентивните прегледи за навремена контрола на овие параметри се битен елемент за навремено спречување на појавата на болестите. Едукацијата на населението за потребата од навремени превентивни прегледи за контрола на собственото здравје е важен фактор за рано откривање. Здравствен дом од Кочани проложи со акцијата за бесплатни прегледи, која е дел од програмата Здравје за сите. Медицинска екипа ги проверуваше жителите на село Градовци. Ова е предпоследната од шесте планирани акции Здравје за сите. Значи, планирани се во текот на годината, шест се извршат, предпоследна е ова и уште една. Углавном во руралните подрачја, населените места и во центарот, во централното градско подрачје. Денес сме во село Градовци, одзивот беше многу добар, бидејќи предходно беше и најавена истата. До сега имаме прегледано отприлике толку и се планираат околу 50, значи прегледани се околу 50, плюс имаме оставено, најавени ни се две за домашна посета, значи се работи за непокретни луѓе, ќе бидат исто прегледани. Опфатени се, значи, во прегледот се опфатени мерења на крвен притисок, шекер, маснотија во крвта и антропометриските мерења, висина, тежина, обем на струк, возраст. После тоа добиваат совети за здравјето во зависност од тоа кои се резултатите. Програмата Здравје за сите на граѓаните им дава можност да извршат бесплатен здравствен преглед независно од нивниот статус на здравствено осигурување. Се спроведува претежно во руралните средини со цел приближување на здравствената заштита на лица кои ретко посетуваат лекар, но и останатите ризични групи на население. Од извршените анализи на резултатите од здравствените прегледи, лекарите утврдиле дека жителите на Градовци претежно се здрави и кај мал број се констатирани отстапувања по однос на маснотии и гликемија во крв, како и покачен крвен притисок. Немам некоја забелешка дека има осетно некое заболување да доминира, дали висок крвен притисок, дали покачен шекер. Значи, задоволна сум од здравјето на луѓето, бидејќи поготово беа по возрастна популација. На акцијата доктор Илиевска делеше и флаери и граѓаните ги советуваше за дополнителни прегледи кај матичен лекар ако има потреба, како и давање совети за грижа за здравјето и начин на исхрана. Висок е опфатот на имунизација на децата роми во Кочани, велат од Кочанскиот здравствен дом. Медицинските екипи со зголемен број теренски акции за пронаоѓање на невакцинирани ромски деца. Децата кои се вклучени во наставниот процес, сите се опфатени со имунизација и ги имаат примено потребните дози вакцини. За оние пак кои не посетуваат настава, екипи од Здравствениот дом од Кочани преку теренски акции ги пронаоѓа невакцинираните деца и ги носи на вакцина, информира директорот на Здравствен дом доктор Иван Спанчевски. Затоа, опфатот на имунизација на ромските деца од Кочани е висок, за разлика од децата роми од другите општини, во кои невакцинирани се 32%, од кои 70% не примиле вакцина за голема кашлица, а дури 80% не се вакцинирани од полио, покажало истражувањето на граѓански организации.
Причина за невакцинирањето на децата во другите општини била намалениот буџет за вакцинација на ромските деца за 85%. Од Сдруженијата бараат во програма за активна здравствена заштита на мајки и деца за 2014 година да се предвиди, буџетира и соодветно да се спроведат специфични активности во ромските заедници, од кои директно зависи опфатот со имунизација. Кочанскиот здравствен дом, освен теренски акции, редовно спроведува активности за едукација на родителите, редовна достава на покани за вакцинација, редовни посети на ромските семејства од патронажните служби, со цел пронаоѓање и намалување на бројот на невакцинирани деца во општината. Спанчевски додава дека на оние кои и покрај апелирањето на службите за вакцинација не се јават на вакцина, се пуштаат во редни покани. Следува информацијата од спортот. Кошаркарскиот тим Атекс годинава не е дел од Лига над преварите. Заедно со уште неколку клубови сезонава се организираше неформално надпреварување. Кошаркарскиот тим Атекс годинава не се надпреварува во Лигата за генерација 1999-2000. Во клубот моментно тренираат девојчиња на различна возраст, поради што е неможно да се состави тим од една генерација кој би се надпреварувал со своите врснички од другите клубови. Оваа година кошакарскиот клуб Атекс нема се надпреварува во Младинската лига на Кошакашка федерација на Македонија во генерација 98-99 од едноставна причина што немаме играчи со таа возраст. Планираме нарата година 2014 да ја пријавам екипата во 2001, бидејќи секоја година се менува системот на надпреварување. Останавме само со една играчка 98, со тоа што Ана Јованова замена во редовите на шампионот Кросик. Останатите играчки ми се 99-2001 и мислам дека нелогички да се надпреваруваме во категорија каде што сите екипи имаат бар по 10 кошаркарки родени 98 генерација. Но тоа не значи дека годинава нема да се игра кошарка. Кај девојчињата постои желба за докажување и надигрување. Така беше и на Питијалата во Велес, кога кошаркарките на Атекс ја совладаа повозрастната екипа на домакинот Уни Баскет, и тоа со 24 коша разлика. Се договоривме со екипите на Уни Баскет Велес, Струмица и Гевгелија да одиграме секој месец да играме прелазки утакмици за да го одржиме ритмот на кошаркарките. Професионализација на женска кошарка во Кочани тешко да ги кима, од едноставна причина што за да има професионална екипа треба да имаме спонзори. Ние еве 7 години поред наназад се надпреваруваме без спонзори. Кошаркарките и кошаркарите сами си ги плаќаат надпреварите, патувањата, исхраната, меѓутоа и покрај тоа ние правиме резултати. Смоевме 2 златни, 2 сребрени, 2 бронзени досега. Дадовме 5 кошаркарки во праворгешки екипи, тоа се Таушанова, Георгиева и Сања Јованова во клубски, Симона Коцева и еве на новото заменување на Ана Јованова во кросик. Пред две декади Кочани беше значаен кошаркарски центар во Македонија, но од тогаш работите тргнаа во спротивна насока како и во другите спортови. Кочани има титула и во женска кошарка, кога екипата на Агроопрема во една сезона ја освои двојната круна, обединувајќи ги титулите во правенството и купот.
Тоа беше се што ви подготвивме за вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Пријатно!